Бројот на туристи во Битола во тековната година е зголемен за околу 25% во однос на предходната. Меѓу причините за ваквиот нагорен тренд се смета дека спаѓа и богатата културна програма која Битола ја нуди во лето, односно промоцијата на големото културно наследство и афирмацијата на различни културни содржини. Овој однос кој што го имаме како локална самоуправа кон големото културно-историско наследство на некој начин овозможи подигање на бројката на посетители, на туристи. Секако во летните месеци во Битола доаѓаат многу туристи, но главно тоа секогаш беа луѓето кои што се битолчани или во овој крај живееле, а се, да речиме сега, на привремена работа во европските или преку океанските земји, но сега се тука и тие и многу други туристички екипи кои што доаѓаат. Традиционално бројот на странски посетители на градот се должи и на интернационалниот фестивал на филмската камера Браќа Манати, кога Битола ја посетуваат филмаџи од цел свет и познати имиња од големото платно. Светски имиња со едно навистина огромно реноме и со навистина сериозни филмски кариери позади себе, кои што допринесуваат фестивалот да биде на едно уште повисоко ниво и сметам дека ако продолжи со ова темпо, овој фестивал кој што веќе е релевантен и значаен не само во нашата држава, туку и по широкиот регион, ќе стане уште позначаен и во светски рамки на таа мапа на светски фестивали. Бројни фестивали носат посетители од целиот регион, таков е случајот и со фестивалот Битола отворен град. Наставните што ги понуди, посебно оние големи настани, се единствените можеби активности кои што посетуваат на големите светски културни настани или ги споредува во регионот со фестивалот Екзит во Србија или Зигет во Унгарија. Огромната публика која што масовно доаѓа на тие главни настани во огромен број е желна за очигледно за такви манифестации, за такви музички звезди, за таков тип на настани. Од Битолскиот завод и музеј велат дека најбројни посетители се турците, кои во Битола доаѓаат за да ги посетат местата кои се историски поврзани со османлискиот период и Мустафа Кемал Ататурк. Спомен собата на Кемал Ататурк представува повеќе символика и почит кон ликот и делото на Мустафа Кемал Ататурк, кој што тука учел, престојувал 4 години и низ фотографии, низ библиотека, низ презентирањето на документарните филмови внатре во неа, низ копиите од неговата облека, ние го доловуваме неговиот живот и дело, така да имаме можност да го презентираме не само пред турската публика, туку и пред многобројните странски туристи. По турците најбројни туристи се холандјаните, па сите останати.